Преговори и мултилатерален диалог. Сите преговори се слични. Во нив се вклучуваат луѓе кои заземаат ставови, нудат бројни решенија, контрапозиции се додека не дојдат до заедничко решение. Соработката на две страни може да биде дистрибутивна, која резултира при добивка и загуба, или интегративна, која резултира со двојна добивка. Дистрибутивниот преговарач во предвид ја зема само својата позиција без да се грижи за туѓата, со цел да го добие поголемото парче од питата. Тие се обидуваат да го избегнат делењето, да ги искриват информациите и да ја победат другата страна. Интегративниот преговарач предлага заемно прифатливи решенија кои ќе доведат до зголемување на питата за да има повеќе за сите. Тој нуди отворени предлози и другата страна ја гледа како партнер или соработник. Принципијалното преговарање се одржи 4 начала. Одвојте ги луѓето од проблемот. Возможно е соработката со луѓето да го отежни решавањето на проблемот. Фокусирајте се на интересите, а не на позициите. Понекогаш позициите на луѓето не се вклопуваат со нивниот интерес. Согледајте зошто луѓето ја заземаат таа позиција. Позициите може да бидат сменети. Пронајдете опции за заедничка добивка. Секогаш постојат повеќе решенија. Погледнете ги сите понудени и одберете го најдоброто. Инзистирајте на употреба на објективни мерила. Наместо преговорите да ви бидат надпревар за свој став, создадете мерило кое ќе ги усогласи ставовите и ќе резултира со заеднички успех. Кога неколку луѓе или организации се вклучени во преговор, имаме комплексни интеракции кои има потреба сите да бидат сватени. Повеќе стран диалог. Повеќе страниот диалог представува процес од луѓе и организации кои активно се вклучени во креирање, донесување, предлагање и подобрување на преговорите. Тоа ги вклучува интересите на сите учесници. Се фокусира на ставовите и интеракцијата помеѓу преговарачите. Меѓусебното обвинување за претходните грешки е непотребно. Следните фактори влијаат на подобрувањето на квалитетот на повеќе страниот диалог. Посветеност. Луѓето и ресурсите насочете ги кон главните приоритети во повеќе страниот диалог. Капацитет. Способност на преговарачите да учествуваат во повеќе страниот диалог. Консензус. Целта е солуција во која секој е победник. И свесност. Разбирање на ставовите на сите останати во диалогот. Секој преговарач настапува со различна стратегија во преговарањето. Преговарач-поддржувач – идеален партнер кој ги поддржува интересите на сите за постигнување на добар резултат. Максимално искористете го нивниот потенцијал за соработка. Ограничен преговарач – не само што не се опасна закана за соработникот, туку и се незаинтересирани во диалогот, но можат да имаат и бунтовнички ставови. Следете го нивното однесување и пробајте да ги вклучите во проблемите поврзани со нив. Преговарач не поддржувач. Овие луѓе имаат високо заканувачки потенцијал и нудат мал процент на соработка. Одбранете се со одбивање и преобразување на нивните ставови кои не се во интерес на диалогот. Варијабилен преговарач има потенцијал за закани и соработка во преговарањето. Потребно е од нив да го искористите максимумот за соработка. За ефективно вклучување на сите преговарачи, действувајте повеќе страно и систематски. Запамтете дека комуникацијата треба да биде повеќе страна. Индивидуално секој човек не станува збор само за политички спорови, туку и за други конфликти кои што може да ги имате помеѓу вашите пријатели и друго. Значи се со цел решавање на сите спорови и конфликти на мирен начин. На денешната трибина ќе се обратат Александар Симеонов и Никола Лазаревски и јас Мехмед Дуњави. На што ќе се задржиме повеќе, значи на начините на преговарање, опфаќајќи го и оксфордскиот модел на преговарање, how to get into yes, или како да дојдете до да на побрз и повеќе начин во преговорите, потоа арбитражно и судското решавање,
на споровите и улогата на Обединетите нации во решавањето на конфликтите. Поточно, улогата на решавањето на Обединетите нации ќе биде опфатена од еден аспект на да не избијат војни, како да се решат споровите на мирен и брз начин. Повидаје се. Океј, јас најмногу ќе се задржам на преговарањето, начините на преговарање, пристапот во преговорите. Но за да стигнеме до преговарање, треба да ја разјасниме основните причини за преговарање. За да стигнеме до преговарање, нешто што ни е потребно да имаме спорт, конфликтна ситуација, или момент во кој страните ќе бидат засегнати од она што треба, што за е во нивниот интерес и почнуваат разни конфликти кои се избиваат и како нивен резултат се јавува потребата од преговарање за решавање на истите. Што се однесува до конфликтите, како извори на конфликтите може да ни се појават разликите во целите. За пример, за разлика во целите во конфликтите, може да земете една компанија со вис која е препознатлив бренд во светот, а ова компанија планира проширување на своето производство. И сега менеджерскиот тим, дел од компанијата, смета дека за проширувањето на производството, нивните капацитети да ги прошират во земјите каде што ќе добијат ефтина работна рака и се и слично, за да биде поекономичен тој трошок, додека другиот дел од тимот смета дека за ова да биде подобро и поуспешно, подобро е тие да станат како бренд во својата земја, да ја промовираат својата земја преку извозот кој ќе го развијат во неа. И со тоа се задржува предот и сконцентрираността на производството во едно место. Разликата во методите обично се појавува каде што за разлика од целите, кај методите имаме ист цел во групата која сака да напредува имаме исти поставени цели, но начинот на кој сакаме да достигнеме до остварување на целите е на различен начин. Пример за разлика во методите се политичките партии, за кои во главно нивното постојање представува потреба тоа да се дојде на власт. Цел на секоја политичка партија е да се дојде на власт. Во политичката партија имаме различни движења, различни фракции, од кои едните сметат дека кампањата треба да биде водена агресивно преку митинзи и слично, другите сметат дека главниот акцент на кампањата денес треба да се создаде на социјалните мрежи и на тој начин да ги продобијат гласачите, и вие во самата политичка партија создавате два блока, две конфликтни ситуации, од кои избиват разни конфликти преку кои морате да преговарате за да достигнете до заедничкото решение. Меѓу зависност во извршувањето на задачите, најчесто станува збор кога имаме ланец на производство или кога нашите задачи зависат од некој над нас. Примерни е индустријското производство, каде што квалитетот на оно што ќе го произведете вие сега зависи од квалитетот и од предходните етапи кои ќе бидат извршени предходно. Во разликите во начинот на наградување, разликите во статусот се појавуваат кога во една компанија имаме линеарно работење на работниците и дел од нив ќе бидат наградени за извршената работа или ќе добијат статус, останатите не го добиваат тоа и се појавуваат разни конфликти и фрустрации како овие кои нема да бидат наградени. И за разлика од целта позитивен епилог со наградувањето и дозволувањето на нечиј статус, вие ќе добиете контраефект, контрапродуктивен ефект за тоа што ќе добиете страна која ќе биде изфрустрирана од сето тоа. А преклопување на надлежностите, овие конфликти може да бидат во преклопување или во непреклопување, каде што имаме по одредена работа две страни кои се засегнати за решавањето на незините проблеми и двете страни се подеднакво сметаат дека се одговорни за истата работа или негативно појавување кога двете страни се сметат за неодговорни во решавањето на тој проблем. Потоа следува недоволната комуникација. Пример за недоволна комуникација може да биде. Имаме че се врна да е интеракција помеѓу луѓето, тоа но и помеѓу компаниите. Вие имате две компании кои соработуваат, и сега едната компанија е доставувач, а другата е потрошувач. И сега страната која како потрошувач
па склучува договор со оние кои треба да ја достават. Смета за одредени детали кои не се толку важни, нема да даде толку акцент на нив. А дека тие се подразбират во однос на она што има, во однос на она што е договорено. Додека страната која треба да го достави тоа неакцентирање на таквите ситници, ќе овозможи тие тоа да не го извршат со цел намалување на економски или слични трошоци и сето тоа ќе доведе до доведување на конфликт. Разликите во вредностните системи е однос на разлики кои се појавуваат во кои двете страни различно вреднуваат иста работа. Во зависност од културите, доколку станува збор за конфликти помеѓу државите, тие различно ги вреднуваат истите вредности. Она што нас не е важно, на другата страна не е важно, или обратно, и не ги вреднуваме подеднакво исто работите и доваѓаме до конфликт. И недостатокот на ресурси, како извор на конфликт, може да биде во тоа што дел од ресурсите кои ќе ги добиеме ќе бидат лошо распределени, нема да бидат поделени на сите подеднакво и оние што ќе добијат помок од тој ресурс ќе бидат незадоволни во конфликтна ситуација со останатите и доваѓаме до проблем. Во однос на видовите на конфликти имаме интраперсонален, интерперсонален, интергрупен, интергрупен, интерорганизацијски и интерорганизацијски конфликт. Што се однесува до интерперсоналниот конфликт и конфликт кој вие го имате сами во себе, многу често може да се случи да имате конфликти во однос на она што треба да решите. Што треба да го решите? Пример, вие сте студент, сте некаде на половина од вашето студирање и добивате солидна понуда за работно место. Тоа што ќе ја прифатите понудата за работно место, ви овозможува вие да го завршите вашето образование, да депозирате факултетот. Тето, доколку прифатите го губите сето тоа, но На другата страна е тоа што ако продолжите со вашето образование, вие знаете дека војнина најверојатно нема да добиете таква понуда. И војнина нема да добиете таква понуда и тоа ви овозможува конфликт. Самото решение за да го донесете во изборот на овие две страни ви представува конфликт кој е во вас. Интергрупниот и интерорганизацијски конфликт, кога зборуваме за група, може да станува за група внатре во организацијата или група од организации кои ќе се појави во конфликтот. Но интересна е појавата на интерперсоналниот конфликт кој ќе се појави во групите или во организациите. Вие имате линеарен систем на функционирање во кој треба да одберете, нов лидер. Дали тоа ќе биде политичка партија, дали ќе биде во компанија за избор на предпоставено лице. Имаме двајца кандидати од двете страни. Едниот кандидат е оној за кој сметате дека е доволно добар да ја преземе таа одговорност која ќе добие за работата за која ќе решава, а другиот кандидат е оној со кој претходно имате соработување и имате добри односи. Тоа ви овозможува вие да имате интерперсонален конфликт за одлуката која треба да ја донесете во однос на организацијата или во однос на групата. Што се однесува до моделите на решавање на конфликтите, модели ни се конкуренцијата, соработка на компромис, избегнување и прилагодување, од кои конкуренцијата, избегнувањето и прилагодувањето би ги ставил како по-негативен начин за да го решите конфликтот, додека соработката и компромисот за позитивен. Станува збор за конкуренција, кога има, најчесто имаме дистрибутивен начин, тврдо преговарање. Двете страни се конкурентни една на друга и во односот на преговарањето тие си имат за себе на цврсти позиции и целта е цело време да се надмудри другата страна, да биде победена, вие да излезете како победник од целиот тој конфликт. Соработка како метод на решавање е еден од најдобрите начини на решавање во кој двете страни се свесни и за своите позиции и за позицијата која има другата страна, и наоѓате заедно начин за да дојдете до консензус, до она што најмногу ви одговара. А компромисот станува збор за метод на конфликт кога во главно имаме две многу посилно засегнати страни, може да бидат најчесто државни спорови или големи спорови помеѓу компанија и држава и слично. И сега двете засегнати страни имаат заземено цврсти ставови од кои не сакаат да одстапат, но она што е пременентно е тоа дека тие мора да го решат тој конфликт.
Компромисот на е начин, значи, за разлика од консензусот, кој ни представува заедно да се договорат двете страни во тоа, компромисот ни прикажува на приморност за одстапување од првичните позиции. Двете страни имаат негативен ефект, односно двете страни одстапуваат од она што им е зацртано. Избегнувањето како решавање на конфликт може да биде во пракса корисен, но може да биде и многу погрешен. Тоа што ќе ги избегнувате проблемите, тие му остануваат нерешени, но доколку станува за ситни проблеми кои постојано се појавуваат, но доколку ги избегнувате, тие не представуваат проблем и закана за вашето функционирање во иднина, тоа што е добар начин за тоа што без да влезете во конфликти и во преговори, проблемот само од себе ќе исчезне. Но избегнувањето може да има негативен ефект. Вие го избегнувате проблемот, ви се таложат такви проблеми и самото избегнување ќе ви доведе после одреден временски период тоа да ескалира и да добиете многу поголем конфликт во тоа што е очекувано. И прилагодувањето како начин на решавање на конфликт е кога едната страна се прилагодува на условите на другата. Најчест пример за преговарање е кога една од двете страни е многу посилна од другата и послабата страна е принудена да се прилагодува на условите и на она што им е наметнато од претходната страна. Додека пак, многу поред такви случаи од кога силната страна се прилагодува на послабата, тоа е случај само на добра воља на посилната страна, и кога посилната страна не е засегната од тоа што ќе преговори, што ќе се прилагоди кон послабата страна, а тоа може да ја возможи каква таква корис во иднина од истата. Последиците од решавањето на конфликтите можат да бидат позитивни и негативни. Позитивни се расчистување на состојбите, воведување на нови правила, модифицирање на целите, појава на надправорувачки дух и разбирање на потребата за почет на предпоставеност. Додека негативните се губење енергија, емоционален стрес, лоши односи, лоши чувства помеѓу членовите на организацијата, подела на организацијата на делови и губење кохезија на организацијата. Во случај на преговарање, во случај на решавањето на конфликтите, често имаме ситуации во кои едните излегуваат како победници од тоа, другите се поразени. Страната која излегува како победник, најчесто лидерите ги зацврстуваат своите позиции, таа страна останува непроменета и тоа може да се случи лидерите да бидат заспини на таа понуда и да не допринесуваат во развој. Додека поразената страна најчесто имаме веднаш следуваат нови движења, обиди за промени на лидер на таа страна. Страна се губи, значи во самата организација ја губи кохезијата и начинот на кој тоа работи. Сето ова се реши, значи најдобар начин е преговарањето кој може да биде алтернативно, директно или индиректно. Основи за успешно преговарање се темели на повеќе работи. Вистинскиот момент за преговори е една од клучните работи за вие да ги започнете преговорите. Те со тоа што сами ќе успеете да процените колку е доволно добар моментот за преговорите, дали да се почнат порано или подоцна. Подготувањето на јасни цели понекогаш може да биде и пола од патот до успехот, но не секогаш, затоа што не станува збор за преговарање доколку ги поставиме јасни цели и одиме само кон нивно остварување. Преговарање имаме кога сме спремни да одстапиме и да даваме на другата страна, но поставувањето на цели ние олеснува целата оваа работа. Разгледате ги вашите поединечни позиции, се однесува на позициите кои ги имате вие како единка во конфликтот, позициите кои ги зазема вашата спротивставена страна и однос на одстапувањето и прифаќањето кое можете да го направите вие и другата страна. Работете исклучиво на пакет договори, се темели на тоа што во преговарањето да не го доведеме во цинкање или во пазарење за една работа. Преговарањето ни подразбира поголем пакет од договори кој ќе следува, и ќе се развива етапно. За приправењето на пакет договорите најдобро е да се утврдуваат и да се решават најситните и најнезначајните делови за почеток. Со тоа што нив ќе ги решите, ќе почнете да склопувате договор. Решавањето на ситните проблеми ни овозможува полесно решавање и полесно прилагодување кон решавањето на крупните проблеми кои ќе се појават натака. Испразнете си го патот до успехот преку спогодби, се однасува на тоа, значи постепено спогодувате со другата страна, одстапувајте од вашите работи,
за да дойдете до вашата цел и найдете заеднички јазик, се мисли на, на тоа да седнеме на иста маса, да не бидеме сосема спротиставени и да ги прифаќаме разликите кои ги имаме како две страни. Алтернативи на преговарањето. Пред да се впуштите во преговори, земете ги предносите и недостаците на алатите за на алтернативите за преговарање. Убедувањето е еден начин со кој што вие на противставената страна преку убедување се обидувате да ја укажете на тоа што е важно за вас и преку убедување да ја убедите страната дека решението кое го нудите вие во дадената ситуација е најдоброто можно решение. Наметнувањето на ставови не секогаш може да биде позитивно со тоа што ќе ги наметнете на вашите ставови, но наметнувањето кое ќе биде направено постепено и незабележливо, а не да се наметнуваме директно на страната може да ни помогне со постепеното наметнување да го наметнеме ставот кој што ние сакаме да го постигнеме. Укажувањето во преговарањето е поблага вид на убедување со тоа што вие ќе укажете на вашите позиции кои мора да бидат испочитувани и кои треба да земат во предвид од другата страна. Одложувањето на преговорите може да биде во пракса понекогаш многу корисно за вашата страна, но за да ги одложувате преговорите треба да имате направено добра проценка на тоа колку ќе одложувате и што ќе одложувате. Пример за одложување на преговорите може да се земе, имаше пред некој време драстично паѓање на цените на нафтените деривати. Вие сте компанија која има огромна потреба од нафтени деривати. Кога гледате дека цените постепено паѓаат на нафтените деривати, вие нема да правите преговори на време или да ги брзате. Туку ќе ги одложувате постепено за да се доведете до ситуација која ќе биде доволно корисна за вас. Посредувањето како алтернатива на преговарање е земање на трето лице кој ќе го вклучите во преговорите за да ви помогне како неутрална страна на тоа што вие го преговарате. Попуштањето, то се мисли на предвид на тоа да ги попуштите вашите заземени позиции од ставот, но и кога при договарањето вашите позиции ќе бидат доволно позитивни, ќе бидете подобри од она што ви е предвидено на почеток да го добиете, доволно е добро да направите после договорот мали отстапки и мали попуштање, а тоа ќе ви доведе во наредните преговори кои ќе имате со таа страна или наредната соработка да ви направи добар пат за таа да се случи. Подпирањето се однесува на тоа да се подпрете. Кога немате доволни избори, вие се подпирате на тоа што другата страна ви го нуди. Препуштувањето на случајот станува збор кога сте во невозможност да го решите вие проблемот преку вашето алтернативно, преку вашето преговарање и се оставате на случајот само од себе да видите до каде ќе стигне. Решувањето на проблемите е тоа што во самиот старт, кога ќе се појави проблемот, вие започнувате да го решавате и не дозволувате да прерасне поголем проблем или од истиот проблем да произлегуваат други проблеми. Запознајте се со другата страна, имате јасна слика со кого си имате работа и имате разбирање за нив и за нивната ситуација. Во однос на другата страна, вие треба да имате поставено секогаш очекувања кои ќе бидат релативно близки до она што другата страна го има и очекувања како вие, како преговарачки тим или како единка кој ќе ги испрезентирате во текот на преговарањето. Односот станува збор за тоа, односот кој ќе го имате вие кон другата страна и другата кон вас, дали ќе имате крут однос, меко преговарање, ќе бидете попустливи и така натаму. Во однос на културата, не се смета за културата како културен начин на преговарање, туку се смета пример во државните спорови, каде што имаме во секоја земја има своја култура и културата која даја едно со себе може да и смета во преговорите кои треба да ги изврши со вас. Склоностите се однесуваат на тоа
на тоа дека преговорачкиот тим може да биде склон еден на друг, склони сте кон тоа да прифаќате, заради невозможност да понудите ваши решенија. Притисоците се еден клучен фактор во преговарањето. Еден автор, Дејвид Браун, вели дека да преговарате под притисоци е да преговарате со мајмун на грбот. Вие имате, меѓународен конфликт, каде што двете држави седнуваат, треба да седнат на маса. Седнувањето на таа маса ќе го извршат со тоа што ќе направат своји тимови за преговарање. Вие како дел од тој тим добивате, притисок од вашата држава која ви ги поставува целите кои вие мора да ги исполните во текот на преговарањето. И вие цело време сте под притисок на државата или додека јавно е презентиран тој, тој проблем, можете да бидете и под притисок на самата јавност. А вие во ваквото преговарање, вие ќе седнете на маса, ќе преговарате. Укажувањето на спротивставената страна, вие сваќате дека морате да направите отстапки затоа што вашата, позиција е неправедна, во таа ситуација, но тие отстапки не смеете да ги направите заради притисокот кој го носите на грб од вашата држава, и најчесто завршувате со неуспешни преговори и опции во однос на другата страна, секогаш поставување на еден мал милион опции, алтернативи, кои ќе ги понудите во случај на неуспех на претходната. Целите на резултати со двојна добивка, ако сакате да соработувате со некого војнина, во сите преговори стремете се кон резултат на двојна добивка. Неуспешно договарање е резултат најчесто на тврдо преговарање, на преговарање каде што двете страни немат намера да, преговарат, всушност тие преговарат, но целото преговорите е само задржување и добивање на својата корист, а не, земање предвид на другата страна и тогаш најчесто преговарањето ви паѓа во вода. Двојна загуба е, кога двете страни преговарат, ги извршуваат преговарите, неквалитетниот начин на преговарање ги доведува и едната и другата страна да, дојдат до двојна загуба. Добивка и загуба е случај на тоа што едната страна излегува на крајот од преговарањето како победник, таа добива, другата страна е поразена. И двојна добивка е најдобриот начин на преговарање. Кога имаме соработка меѓу двете страни и желба да се изврши преговарањето, се бара заеднички решенија кои ќе бидат од корист и на едните и на другите. А во однос на видовите преговарање, круто дистрибутивно преговарање, спомнавте преска, имате за земјен од цврсти ставови, не одстапувате, најчесто лош начин да преговарате, попустливо преговарање, кога се прилагодувате, попуштате на другата страна во однос на позициите кои имате за земјено од самиот почеток. Што се однесува до принципиалното интегративното преговарање е најдобриот начин за, преговарање, каде што вие постапувате принципиално, каде што ги задржувате вашите основни ставови и она од која не можете да отстапите, те а имате доволно разбирање за решавање на проблемот со другата страна. Директно и индиректно преговарање станува збор кога двете страни седнуваат една спротив друга на маса, ги изнесуваат своите аргументи, преговарат директно, индиректно е, имаме трета страна, вклучена најчесто медијација или арбитража, каде медијаторот или арбитерот одлучува за преговорите, односно ви нуди понуди за решенија со тоа што ќе ги слуша, двете страни и, помирување е начин на разбирање на двете страни во конфликтот, кога имаме засегнато со од нешто од неголема важност, доаѓа до конфликт на најчесто на интеракција и подавање на рака на двете страни за решавање на проблема. Харвардскиот систем на преговарање е еден од системите кои се смета за најдобар систем на преговарање. Се темели на 4 начала, 4 постулати кои се сметаат за главни. Оделете ги луѓето од проблемите е првата работа која е зададена, затоа што често луѓето поставуваат свои ставови и емоционално се врзуваат за проблемите и немаат намера да попустите. Во преговарањето, колку повеќе ги ангажирате луѓето, тие може толку негативно да се одлијат врз вас, колку поголема маса на луѓе е заинтересирана и влијае за вас, толку потешко доаѓате до решение. Фокусирате се врз интересите, не врз позициите. Е укажување на тоа дека не секогаш заземаните позиции не се од најголема
вредност. Затоа што тоа што ќе заземеме позиција може да не доведе да бидеме во ситуација да губиме интерес. Целта е оставете ги позицијата настана и фокусирайте се на работата од која ќе профитирате, од која ќе имате интерес. Пронајдете опции за заедничка добивка е еден од постојателите кои на мене најмногу ми се допаѓа со тоа што вие во преговарањето не само што ќе делите нешто што ќе се договарате, туку развивате опција за војнина, за нешто што ќе резултира за после некое време, повторно да имате добивка, повторно да имате соработка. И инсистирајте на употреба на објективни мерила, е тоа објективно да го согледаме случајот, објективно да се сватат да работите поврзани со другата страна. Во однос на хрватскиот систем на преговарање се продолжува со други работи кои се однос повеќе за медиација или за работа за случај во кој вие сте трета страна. Ставете ги интереси на страните во конфликтот во центарот на преговарањето, каде цел ни е да се избегнат другите работи, а се интересот да биде оно што ќе се гледа во преговарањето, како цел да биде тоа извршено. Развивајте постапка што ќе ги охрабрат страните во конфликтот повторно да седнат на преговори на маса. Може да се случи да имаме неуспешно преговарање и за да го завршиме, и по завршувањето на неуспешните преговарање засегнатите страни веќе нема желба за повторно преговарање, а иако од истото преговарање може да се доведат во ситуација од која ќе имаат корист. Испланирајте полни постапки засновани на право и моќ, ако методите развиени со вас се покажат неуспешни. Советувајте ги засегнатите страни и дајте им повратни информации за долгорочно да ги спречите конфликти. Доколку се јавувате како трета неутрална страна или како медијатор, вие сте должни двете страни да ги сослушате доволно. Но при сослушувањето на двете страни, вие не смеете да наметнувате ваше решение или решение понудено од другата страна како да се земе во предвид. Тука останувате неутрални и решението кое го нудите е алтернативно, но не значи дека мора да биде прифатливо во случај на медиација. Подредете ги различните постапки по редослед од пониските кон повисоките трошоци. Се темели на тоа, кога имаме пакет од договори, најчесто станува за економска работа во кој имаме различни трошоци. Доколку земеме за почеток да ги договараме на тешките работи од договорот, тоа ќе ни оди многу потешко. Но доколку најпрво ги договараме ситниците, по ниските работи, успееме нив да ги спазариме, тоа ни овозможува наредните договори кои треба да ги правиме за покрупни работи да се развиваат полесно. И внимавајте на мотивацијата на учесниците, на нивните вештини и средства што ви стојат на располагање во постапката. Многу е важна мотивацијата на противничката страна да излезе како победник од преговарањето и да добие позитивен биланс. Односно, вештините кои ќе ги искористите, целта да ви ги оправда средствата со кои ќе продолжите. Овде јас ќе завршам и ќе продолжи мојот колега Никола Заревски, кој ќе зборува за медиацијата и арбитражите. Добар ден од мене, почитувани колеги и професори. Јас ќе зборувам за алтернативното решавање на спорови, односно арбитража и медиација. Значи, ова алтернатива се користи со цел да се избегне судското решавање на спорови. Под арбитражата се подразбира, односно таа представува начин или метод на решавање на спорни односи кои постојат помеѓу одредени субјекти и процес во кој странките, може да видат четири или повеќе, дават мандат на веќе избран арбитар кој има своји надлежности и посебни вештини се разбира, со цел да го реши спорот во кој државата со својот авторитет или ќе има поставено свој државен апарат, обезбедува принуда за ова извршување, значи, со цел да се одвива овој процес. Исто така, арбитражата не може да се постави без писмена согласност и волјата на двете страни. Всушност може страните и да видат повеќе. Арбитражната одлука ги обвржува страните со иста правна сила и правно дејство, исто така како и спорот да се одвивал и пред некој суд, односно како да има и судска пресуда.
При постојање на арбитражната одлука, одлогата на судот се сведува на констатација дека самата арбитража донела одлука, поминал коалиционниот рок и одлуката е подобна за своје правосилно извршување, значи понатамошно правосилно извршување. Судот не истапува, не испитува дали одлуката е материјално полуважна, дали е заснована на закон или не, дали е правилна или не. Значи тоа судот не го следи, го остава на одговорност, значи, на целата арбитражна комисија или на целата арбитража. Понатаму, поем на арбитражната спогодба. Најчесто, значи, странките кои што договараат и арбитражната клаузула, преку која ги грешат сите спорни односи кои произбегуваат од самиот договор кој ќе биде наброен помеѓу двете страни. Со арбитражната спогодба странките сами одлучуваат од спорниот однос да го решат пред арбитража, а не пред судот. Значи тие имаат своја одговорност, значи стојат за својата одговорност дали својот спор нема да го решаваат пред надлежен суд. Доколку се одлучат за арбитража, одлуката која ќе биде донесена после нејзина правосилност и протек на парицијниот рок е подобра за принудно извршување, која пак е обезбедила принуда на државниот апарат, воспоставен државен присилен систем за извршување. Значи, тие исто така имат одговорност дека по решавање на спорот неговата принуда ќе биде примената од страна на одреден државен апарат. Доколку постои арбитражна спогодба, а некоја од страните истапи пред судот, ќе се прогласи за надлежен и ќе донесе решение со кое ќе потврди, значи, тужбата, поставената тужба. Самостојност на арбитражната спогодба, карактеристично за ова прашање, значи, самото прашање може да се постави само кога е предвидена компромисна клаузула која представува тело од главниот договор и чија правна судбина е неизвестна во секој случај, значи на главниот договор и изгуби правната смисла и правното действие. Кога е договорена компромиса, како арбитражна клаузула, истата останува на сила и во действо и тоа со единствена цел да се доведе во ред, значи во повеќе промените правни и спорни односи меѓу странките. Исто така, значи, при поставување на арбитражната спогодба има и одредени облици. Тие облици се арбитражната или компромисна клаузула и арбитражниот компромис. Карактеристично за арбитражната и компромисна клаузула, таа представува најчест облик на арбитражната спогодба, значи најчесто се применува. Шусно станува збор за тело, главниот договор ќе се случува, значи, помеѓу договорените страни. Понатаму, арбитражниот компромис представува посебна спогодба со која веќе настанатиот спор, произлезен од главниот договор, се доведува на решавање на самата арбитража. Исто така, самата арбитража има и одредени елементи, и тие се способност, одржина на арбитражната спогодба и арбитабилност на спорот и формата. Способността на странките за склучување на арбитражниот договор се определува по императивни одредби, односно според одредени правила. Значи тие не може да способност е тоа што тие не може да истапуваат по тие некои нивни дефинирани правила. Значи, за кај нас способността на странките е утврдена со законот за парничен постапка и законот за меѓународна трговска арбитража. Посебен услов за полноважност на арбитражната спогодба покрај веќе наведени општи услови представува објективна дозволеност на спогодбата, односно нејзината арбитабилност. Содржината на арбитражната спогодба не е однапред определена и поголемо зависи од автономијата и самата воља на странките, значи има одредена флексибилност. И во поголемиот број на законодавствата преовладува гледишта дека и ставови дека арбитражните спогодби треба да бидат склучени во писмена форма, како значи да постои одреден доказ. Тоа, значи, тој став е прифатен и исто така и кај нас. Исто така како и одредени поеми, така и арбитражата има своји предности и недостатоци, односно придобивки и одлучувања. Карактеристично за придобивките од арбитражата е тоа што таа овозможува на страните во спорот да добијат решение од суд, од судија или одредени судови по нивен избор,
во постапка или врз основно на право во кој има целосна контрола. Значи тоа еден тоа решение тие имаат договорените страни имаат еден вид на доказ. Страните исто така го определуваат предметот на спорот како и критериум за обвинечување на на самиот арбитражен суд. Арбитражната одлука значи најчесто би требало да стави одлука на спорот, но не е секогаш така во пракса. Исто така има и одредени обвинечувања самата арбитража и тоа државите се значи кога станува збор за некои меѓународни спорови или државни спорови, државите не се секогаш одлучуваат да пристапат кон ова алтернативно решавање на нивните спорови, меѓусебни спорови. Понатаму арбитражите резултира како обрисувачка одлука, значи треба доколку одредени страни се договорат, треба да значи тие се образуваат, да почитуваат својата одлука до крај. Не постои и исто така и не постои гаранција дека страната која изгубила ќе ја призне одлуката и ќе изврши својата обрска. Значи тоа представува и е многу лоша работа значи за било која страна. Медијација или последен вид на посредување, исто така е составен дел од алтернативното решавање на спорови. Значи, медијација е начин на решавање на конфликти и на минувањето на одредени недоразбирања преку некоја трета и неутрална страна, која што испраќа свој одреден представник или медијатор кој е задолжен кој вложува труд со цел да постигне одредени цели, односно да реши некој меѓусебен спор на некои две страни. Целта на медијацијата е на конфликтот да му се пристапи на конструктивен начин и да се дојде до заедничко решение околу кое што постои, значи мора да има согласност. Исто така за медијацијата, односно за самото извршување на медијацијата или самиот медијатор кој што има својата улога за решавање, значи за решавање на одредени спорови, самиот медијатор треба да поседува одредени вештини, односно вештини на комуникација, преговарање и посредување, значи се од голема важност за самата медијација. А тоа се, тие вештини се активно слушање, значи и самиот медијатор треба да биде добар слушец, не само на едната страна, и туку и на другата страна, тоа подеднакво, да не прави одредени разлики помеѓу страните, изразување на своји потреби без обвинување, критикување, етикирање кон другите, значи самиот медијатор не смее да се земе за право да критикува јавно да критикува една страна, бидејќи тоа не е од корист за решавањето на спорот. Преговарање кон позитивен исход со повторно воспоставување на довер, значи исто така медијаторот има за цел да на одредена страна да им врати одредена самодоверба со помош на неговите вештини. И така натаму. Исто така процедури и правила со кои се воведува ред во однесување и однесување меѓу страните во процесот на медијација. Во Република Македонија постои закон, значи закон за медијација, изготвен според европскиот модел и стандарди на Унијата, кој предвидува и обезбедува соодветни процедури кои возможуваат поврз по-економичен и по-ефикасен пристап до правдата. Значи, основни причини за користење на медијација се медијацијата на видолог изнесува сите детали на спорот, а не само нивната правна интерпретација. Значи, не само правен аспект, туку и од други страни медијаторот или самата медијација, по медијација може да изнесат одредени несогласувања, одредени предности или пак одредени недостатоци. Во медијацијата се утврдуваат интереси на страните, а не нивното право. Значи, страните кои што имаат своји спорови меѓусебно, тие се запознаени со нивното право, но сепак треба да се утврдат конкретни интереси, што е можно побрзо и поефикасно да се дојде до решавање на било кој спор. Значи во медијацијата исто така страните задржуваат контролата во постапката и можат да прекинат во секој момент. Значи тоа е една од подобрите страни на медијацијата, бидејќи одредени страни можат да например, во одредени моменти кога не се осеќаат способни или пак имаат некои по-битни и по-важни работи, може да го прекинат процесот на преговарање и водење на преговори, па кога ќе се осетат спремни да го продолжат.
медиацијата е намалува можноста за конфликти помеѓу страните и нивни правни застапници и полномошници. Понатаму медиацијата ја намалува или пак ја исклучува можноста за појава емоционални фрустрации од страната. Исто така ова е многу добро, бидејќи страните кога ќе дојдат еден со друг, значи еден спрема друг, кога ќе застанат да дебатират или да дискутират за нивниот проблем, може да дојдат да настанување на некои вербални расправи кои што или пак одредни фрустрации, кои што исто така е само голем минус за решавањето на еден спор. И постапка на медиацијата е брза, ефикасна и економична и најчесто завршува за неколку часа. Во медиацијата постојат три начални патишта за решавање на конфликти. И тоа балансирање на интереси, значи самиот медиатор, голема негова вештина треба да биде да утврди еден баланс помеѓу двете страни и нивните интереси и да најде заедничка цел и заедничко решение. Утврдување на позициите на правото и утврдување на позициите на моќ. Бидејќи во пракса е познато дека секогаш страните не се моќни, едната страна е помоќна, другата по не толку, исто така една ситуација, две моќни страни, значи сето тоа е Сибиловте шо има на Инстаграм, на Фейсбук, се подоприкажавте, како и да е. Значи, колегите ви представија како може да биде едно преговарање, кои видови на преговарања можете да ви се случат. Се надевам дека во иднина сите ќе бидеме некои дипломати, правници, кои што ќе решаваме битни прашања. И овие трибини се направени за тоа да никогаш во животот се надевам дека ќе ни бидат потребни во решавање на одредени конфликти. Една добра англиска поговорка вели вака: најдобро за да не стапите за да немате конфликт во вашата држава, најдобро е претходно да се консултирате. Консултирањето е една од најбитните работи пред да настане спорот. Затоа што ако вие како држава претходно сакате да направите нешто и се консултирате со друга држава на која што мислите дека со одредено действие ќе ја наштетите, таа држава може да ви каже вас: еј, почекајте, ова штети на нас, дајте да се договориме како да биде. Отколку, вториот случај, ако вие како држава веќе направите нешто такво и изградите, и потоа почиње веќе меѓународниот спор, односно спорот помеѓу две држави, за кои што спорат. Исто така имаше еден пример помеѓу Франција и Шпанија за изградбата на хидроцентралата на морето, каде што Шпанија тврдеше дека тоа навлегува на нејзините територијални води и дека пречи на Шпанија како држава, додека Франција го негираше изградот. Ако овие две држави, така кажуваат и Обединетите нации, ако овие две држави претходно направиле консултација за тоа како да ја направат хидроцентралата, во кој дел од водите, знаете, нели после 12 наутички мили, после 24 влегувате на отворено море, да може претходно да се консултираат за да не дојде до меѓународен спор. Второто битно нешто според мене и според поговорките кои што ги кажуваат луѓето кои што навистина имаат искуство во преговарањето е да ги држите новинарите подалеку додека преговарат. Англискиот офицер при Кореанската војна, мислам, веќе на спогодбата кога треба да ја подпише затоа што преговараат подолго време и последниот состанок кога треба веќе да се подпишува договорот, кажува новинарите да се држат подалеку од самата зграда, нека чекаат се додека не излезат генералите да се сликаат како се поздравуваат. Затоа што медиумите како седма сила можат да наштетат на вашите преговори. Со тоа што се ствараат многу хаотични ситуации, се превзема еден збор, се мафта, се носи на друг, со што јавноста од друга страна покренува друга иницијатива која што може да го насочи текот на одвивање на настаните. Третото нешто битно при одвивањето на преговорите е да знаете што барате, да бидете свесни дека кога стапувате веќе во преговори, вие сте спремни да отстапите од нешто. Затоа што со самото прифаќање на преговорите, прифаќате да се откажете од дел од нешто. Ако не сакате да се откажете, тогаш нема да преговарате, проблемот ќе ескалира и ќе дојде до најголемо ниво, кога веќе не можете да го контролирате.
Имаше една случка, за која што и јас сум сведок, се одвиваа преговори помеѓу две општини кои што не се од исти држави. Главниот фактор кој што ја, народски кажаме, ја запрекна ситуацијата, беше недоволната информираност на двете страни, на двете општини, поради лошиот преведувач. Лошиот преведувач може да ви даде лоши информации, а тоа, а тие недоволни информации може да направат поголеми проблеми. Стварта на овие две општини, кои што преговараат за заемна соработка и кои што треба да дојдат на маса и да подпишат меморандум за соработка, се влошува поради преведувачот кој што кажува дека бистата која што треба да се намести во таа и таа општина нема да биде наместена сега поради други причини. Како прво, типот не знаел да преведе дека тоа не е биста, туку тоа е споменик. Значи станува за две различни нешта. Едното е само глава, а другото е цела личност. Донаторите од другата страна велат, е па тогаш ние ја пративме цела 2 метра и 20 сантима, како вие само ја исековте главата, ќе ја местите. Значи, за една статуа станува толков проблем, што се влошува ситуациите и меморандумот за кој што треба да се подпише за соработка, едноставно запира. Се отвараат сите други прашања и започнуваат поголемите проблеми. Најбитното нешто е да пазите какви информации давате и какви информации прибирате, затоа што лошата информација може да доведе до катастрофа. Оно што јас денес ќе го зговорам е преговарањето, односно улогата на Обединетите нации во преговарањето. Имав спремено и клипче, но мене секогаш ме става последен да зборувам затоа што многу сум зборувал, ама очигледно Александар ме надби на мене, така професор, да, 35 минути, фала. И лани имавме такви трибини на кои што последен ме става, зашто многу сум зборувал, ама ќе бидам многу краток, зашто и вас ви е падната цела концентрација, очигледно, после предавање сте. Така, на Обединетите нации се јасни на сите нас. Значи, тие се главната улога на меѓународната сцена, кои што се понудуваат да помагаат во мирното решавање на преговорите. Основана е, накратко ќе кажеме, во 1919 година Лигата на народите, која што се покажува како неуспешна, и после Втората светска војна, веќе во 1945 година, се оформува една меѓународна организација, наречена Обединети нации, која што ќе помага за мирно решавање на споровите. Затоа што предходно се случува, нели, Првата светска војна, Втората светска војна, катастрофи по човештвото, се увидува дека со војна не може да се дојде до споразум, затоа што и економски, и човечки една држава почиња да слабе. Во 1945 година ја основаат Обединетите нации, која што има три главни цели. Меѓу кои три главни цели е меѓународен мир и безбедност, постигнување на меѓународна соработка на економски и социокултурен план и унапредување на човековите права. А ова за развојот на пријателските односи на државите веќе спаѓа во секундарните нели, но сите во едно кога ќе ги соберете во еден балон, од тој балон ќе излезе дека Обединетите нации се стрикно за одржување на меѓународен мир и безбедност. Сега, како тие го одржуваат меѓународниот мир и безбедност во светот, тоа е друго прашање и затоа се оставив сликичката долу, на која што гледате дека сите типчини облечени во костими кои што представуваат по една држава представничка во Обединетите нации, може да се го свртат грбот додека нешто друго се случува на меѓународната сцена, а тоа е поради војната во Босна, но нема да навлегуваме на тоа, затоа што темата ни е преговарање, а не е дискусијата да говориме за Босна. Ако сакате подоцна, можеме да говориме за тоа како представниците на Обединетите нации, односно холандјанските представници на Обединетите нации во Босна, го свртија нивниот грб. А сепак, нивната улога беше друга. Обединетите нации уживаат две различни одговорности. И тоа да ги запира вооружените сили, значи тоа не ни е денешната цел, и надминување на споровите со миролюбиви средства. Значи, Обединетите нации има една плејада, значи, на инструменти со кои што може да делува во мирното решавање на споровите. Со кои механизми Обединетите нации го прави тоа? Тоа е со Советот за безбедност, Генералното собрание и Генералниот секретар. Дали знаеме Советот за безбедност кој го сочинуваат? Значи, Советот за безбедност го сочинуваат земји
кои што се членки на Обединетите нации, но тоа се 15 земји членки, од кои што 15 земји, 5 се статични. Тие 5 земји се сметаат како оснивачки земји, кои што не се менуваат, а додека останатите 10 циркулираат постојано. Тие 10 се менуваат, ова го овие 10 после периодот, значи други 10, но тие 5 кои што се сметаат за оснивачки остануваат, а тоа се, значи, Америка, Велика Британија, Кина, Русија и Франција. Овие 5 земји имаат и право на вето. Додека се гласа нешто во овој Совет за безбедност, од останатите 10 држави треба 9 држави да кажат да, за да може предлогот да помине. Но ако една од овие 5 држави каже не, која што најчесто Америка го прави тоа, да кажува не и да става вето, тогаш ова веќе паѓа. Значи треба повторно да се разгледува, се има повторно друга процедура. Советот за безбедност. Кои се мерките на Советот за безбедност? Не се задржува многу од тие, многу се изназборуваше предходно. Советот за безбедност, значи, дава препораки за решавање или методи кои ќе се користат при преговорите. Овие препораки, како што имавте и шанса предходно да ги слушнете од Александар и Никола, значи препораки како да можете, како да изнајдете решение за вашиот спор, ако се карате за пицата, дали некој да земе 2/3, другиот 3/4, да ви најде пат, а не некој си други. Значи, стрикно за тоа. Одговорноста за сериозни спорови ја има точно Советот за безбедност. Советот, односно, од составено 15-те земји членки. Ако тој увиде дека во одредена земја се случуваат сериозни проблеми со кои што ќе се наруши меѓународниот мир и безбедноста, има, значи, дозвола подхитно да делува за да може истиот проблем да се разреши. Според член 34, секоја ситуација која доведува до меѓународен спор е она што претходно го кажав, значи има ингеренција да делува секогаш кога ќе увиди дека во една земја почиња некој спор кој што ќе ескалира до степен што може да доведе до војна или до некој меѓународен спор. Од 10 до 14 членовите укажуваат на тоа да не се задржуваме многу, значи 14-ката кажува дека може да се решаваат спорови од други аспекти, а додека 12-ката, која што е подредена на 14-ката, кажува дека генералното Советот за безбедност, кога го решава одредено прашање, таа ја има целокупната власт. Не може генералното собрание да му дава ингеренции на Советот за безбедност, се додека Советот за безбедност не го побара тоа од генералното собрание. Значи, си има една хиерархија каде што на највисоко ниво се стои Советот за безбедност. Потоа се формираат подкомитети за истражување на фактите. Тоа ќе го слушнеме и подоцна преку комисиите. Со Хашката конвенција се формира анкетни комисии кои што ќе ги истражуваат овие спорови, односно како настанале споровите, фактичката ситуација за која што ќе говориме понатаму, и неформалните средби. Неформалните средби се најдоброто нешто за да дојдете до одреден споразум или за да го решите спорот, така што амбасадорите ќе се излезат на ручек, ќе си се договорат што како ќе биде предходно и ќе си се спријателат и ќе си направат една спогодба која што предходно, значи, ќе бидат известни нивните држави. Додека да седнувате на маса официјално, да преговарате за нешто, може да ви биде потешко, ако сте некој јак мен, ќе можете да шармирате дами и да си правите спогодби. Упатувањето на споровите. Упатувањето на споровите, значи, од овие три, значи Генерално собрание, Совет за безбедност и Генерален секретаријат, кој каде го упатува спорот и каде може да оди истиот. Значи, како што кажавме и предходно, Советот за безбедност може да го упати спорот на решавање во Советот, во Генералното собрание или на Генералниот секретар. Но овие три органа или институции, така наречени на Обединетите нации, многу ретко, скоро ич, никогаш не праќаат на арбитража или на судско решавање на меѓународниот спор. Има еден таков случај за епиконтиненталниот појас, кој што кажува дека не е во нивна надлежност и дека треба да се реши по судски пат.
Другите случаи са много редки, кога Обединените нации, правовите три институции ги пратя на судско решаване своите спорови. Претежно инсистираат со преговори, со мирно решавање, преку многу алатки кои што ги имаат, преку авторитетот на самиот генерален секретар да се реши самата ситуација. Лепотанчето кое што го гледате е Даг Хемершилд, кој што е лице преседан да генералниот секретар ја добие таа улога која што ја има денес. Даг предходно при војната која што се случува, Кореанската војна, се заробуваат 11 авиатичари. Овие 11 авиатичари долго време нели се таму, не можат да се вратат назад затоа што се заробени. И генералниот секретар за прв пат ја зима улогата на помирувач да ги врати 11 авиатичари назад во Америка. Успева во тоа да, значи, добива понуда да отиде во земјата, преговара и успева тие 11 авиатичари да ги врати назад во Америка. Со што од тогаш започнува ова, се добива авторитетно улогата на генерален секретар да врши, да ги врши овие помирувања и да биде посредник. Даг Хемершилд е оној кој што е заслужен генералниот секретар да ја има денешната улога и авторитет која што ја има и поседува. Значи, генералниот секретар има делегирани функции, значи дадени функции од Советот и Собранието според член 98. Да, овие функции кои што ги делегира Советот и Собранието се во патоказ како да се решат, значи, споровите, односно конфликтите. Или Генералното собрание и Советот за безбедност му кажува на генералниот секретар, решете го проблемот, каде што генералниот секретар преку своји инструменти, односно преку докажани инструменти и методи, треба да дојде до спогодба и да го решат одредениот проблем. Кога делува генералниот секретар? Генералниот секретар делува кога од него тоа ќе се побара од засегнатите страни. Две или повеќе држави кои што спорат или санкции, ако побараат генералниот секретар да биде посредник, да биде медиатор во ситуацијата, или по собствено убедување или иницијатива, кога ќе убеде дека одредена проблематика е толку тешка што може да ескалира и која што не може да се реши, значи со другите патови, бара тој самиот да ја реши таквата ситуација. Исто така тој има функцијата на организирање и администрирање на различни операции за зачувување на мирот и сугерирање на судска процедура. Ова се појавува негде почесто за разлика од Советот за безбедност и Генералниот совет, собрание, каде што многу ретко ги упатува, додека Генералниот секретар колку толку малце повеќе во пракса ги упатува на правно решавање на споровите. Сега имаме за истрага, зборував кратко, мислам дека ептен е кратко, може да се јавам, да, како и да е. Преминуваме на истрагата. За Обединетите нации можеме после да развиеме една дискусија и да зборуваме многу подетално, во интерес на времето кој сака нека остане. А сега да преминеме на истрагата, која што се воведува со Хашката конвенција. Предходно случаите се решавале на начин на кој што државите кои што спорат помеѓу себе си формираат своји анкетни комисии. Јас ја формирам мојата анкетна комисија, ја праќам, тие ми носат мене извештај за истото. Спорам со Александар и Александар ја праќа неговата анкетна комисија и него му стасува извештај. Двата извештаи се разбира дека ќе бидат многу различни, затоа што секоја држава си го праќа својата анкетна комисија. Поради тоа, на конференцијата, додека, значи, за Хашката конвенција, се донесува одлука да се формираат анкетни комисии од засегнатите држави и од други држави кои што ќе можат да дадат слика за фактичката ситуација. Значи, пазете, говориме за фактичката ситуација, а не за правната ситуација. Фактичката е, значи, како таа ситуација настанала, како дошло до тој настан, како бродот се срушил, затоа што во тоа време тоа било карактеристично кога се носи Хашката конвенција, поморското право, бродовите и војните, па и затоа овие анкетни комисии највеќе случаи имаат со потонување на бродови и подморници.
Но в оваа конвенција овие анкетни комисии немаат правно задолжителна сила. Додека сето ова што се носи со Хашката конвенција ги инспирира другите држави да почнат да размислуваат за како да имаат поефикасни анкетни комисии. Имаме и примери со кои што ќе можеме подобро да го разработиме случајот за според Хашката конвенција, а тоа е примерот на Мейн. Тоа каде што Мейн е американски брод, каде што загинуваат 259 лица кои што работат во самиот брод на самото крајбрежје. Затоа се кажува дека се криви Русија, затоа што според американците Русија го нападнала бродот на Америка и загинале 259 луѓе. Со оваа Хашка конвенција за прв пат ова се испитува. Значи, првиот случај е случајот на Мейн, каде што анкетната комисија формирана од американски там подморник генерал, како им одат, руски, и во оваа анкетна комисија влегуваат и на Велика Британија, на Австралија и на уште една држава, Белгија, мислам дека беше, кои што испитуваат фактичката ситуација како настанува. Најбитното нешто во овие истраги е тоа што во сите извештаи кои што на крај ги поднесува анкетната комисија, можете да видите дека никоја страна усвари не е крива. Ги доведуваат до ситуација, значи фактичката состојба да биде таква што да, едната страна е малце повеќе крива што ќе плати компензација на другата страна, да немаме поголем проблем, дајте да го решиме на ваков начин за да може да ги избегнеме поголемите трошкови кои што ни следат. На тој начин анкетната комисија почнува да делува и навистина во тоа време станува ефикасна. За подоцна да се формираат, значи, повеќе договори инспирирани од Хашката конвенција од 1970 година. Тоа се ТАФТ договорите, Brian Treaties и ABC Treaties, или Briannovite договори и ABC договорите. Што се случува со ТАФТ? Значи овде, за разлика од Хашката конвенција, тие взимаат поголема сила. Стануваат дури правно обврзувачки анкетните комисии да ги даваат споровите на арбитража, на судско решавање. Додека со Хашката не беше така. Не се предаваа на суд споровите. Овие имаат таа власт да го дадат, значи спорот да се реши по судски пат. Овие ја имаат власта да ги решаваат сите спорови без разлика на нивната природа и нивните карактеристики. Додека у Хашката тоа го немаше. Можат да решаваат одредени проблеми, да решаваат фактичката ситуација.